Централното собрание на Национална демократска преродба одлучи да го врати пратеничкиот мандат, кој партијата го доби во изборната единица 6. Се обврзуваат сите номинирани кандидати од изборната единица 6 да ја подпишат декларацијата за враќање на мандатот, затоа што мандатот за пратеник е добиен на име на Националната демократска преродба и одлуката за мандатот му припаѓа на Централното собрание на партијата. Со одлуката се обврзува привремениот совет кој управува со Националната демократска преродба и избраниот пратеник Руфи Османи во рокот 3 дена да поднесат оставки со сите кандидати во седиштето на Централната изборна комисија. Се обврзува привремениот совет кој управува со Националната демократска преродба да повика седница на Централното собрание на партијата на која ќе се дискутираат понатамошните чекори и действувања на партијата на сите партиски нивоа и функционирањето на застапеноста во општинската власт. Одлуките кои ги објави привремениот управен совет на Националната демократска преродба, како што велат оттаму, се во согласност со донесениот став од страна на Централното собрание на седницата одржана на 1 мај.